Сергеј Варошлија е дефинитивно лик кој што размислува надвор од кутијата, како што би рекле, out of the box, и е дефинитивно една инспирација моја која што доста храбро чекори по улиците наши и дефинитивно можам да го одвојам како лик кој што навистина внимава како изгледа и сето тоа што го прави на свој начин уникатен. Не можам да видам некој сличен на него и би го одвоила како храбар лик. Сите негови детали ги комбинира така галантно што не можам да најдам грешка и од фризура до цел негов стајлинг е совршен според мене. Викторија Лова е девојка која што доста внимава на својот изглед и тоа се чувствува и на сцена. Се кријат сенките, ова љубов никој да не ја дознае. Но може би имам впечаток дека секој пат е со иста нота на елегантност и многу префинетост и многу нежност во незиниот стил и целиот стајлинг може би би ја советувала да малку поостро го изнесе на сцена нареден пат или да поигра со различни стилови, па да покаже една своја, а верувам дека ја има некоја нова енергија од внатре. Може би променила малку, би внела, само би додала по екстравагантност во незиниот изглед и по-храбар изглед. Па и да се сгреши во стайлингот, та има право на тоа. Не, доста по-брутален, доста по-типски стил. Може би да измени во фризурата, може би повеќе панталона или шортс некој, да не е секој пат тесно кратко фустанче, некоја фраерска јакничка, некој джекет, дизајнерски парчиња дефинитивно, не било што.